Грантови за општините за изградба на нови градинки, за реновирање на постоечки и пренамена на постојни објекти во институции за деца од предучилишна возраст, најави министерот за финансии Драган Тевдовски. Станува збор за проект во износ од 33,4 милиони долари, кој Светска банка изрази интерес да го финансира. Освен за изградба и реконструкција на градинки, парите од заемот од Светска банка би се користели за подобрување на квалитетот на услугите во предучилишните установи, унапредување на наставните програми и обуки на кадрите. Исто така ќе се доделуваат грантови и за други социјални услуги на локално ниво. Во годинашниот буџет има определено значително повеќе средства за блок дотации за детски градинки, или околу 1,6 милијарди денари. Предвидени се и средства за 200 нови вработувања во градинките, како и за зголемување на платите на вработените за 5%, почнувајќи од септември годинава. Во буџетот за 2018 година има 58 милиони денари за изградба и опремување на детски градинки и објекти за социјална заштита.